социјална и етничка интеграција преку спортот. Ова е целта на проектот Спортски бонтон, во чии рамки председателот Иванов и американскиот амбасадор Волерс ја посетија општина Тиарце. Се ова што ќе го научат го применуваат во своите средини. Меѓутоа и ова можност за взаемно запознавање на децата кои доаѓаат од различни општини. Тиарце е пример за соживот меѓу различни етнички групи, религиозни групи. Затоа тука се со нас и представниците од религиозните заедници. Децата да ја запознават сета различитост во Македонија, да учат да се почитуваат меѓу себе, да знаат да се разбираат и заедно да растат во еден поинаков амбиент кој ќе има возможи заемна комуникација, другарување и заедничко чувствување на сето она што го имаме како држава. За амбасадорот Волерс проектот е можност младите да научат што е спортско однесување и толеранција. Ова е одличен пример за спортско однесување и како луѓето можат да научат да работат заедно. Американската амбасада е горда што е поддржувач на проектот. Ова е можност да се научиме спортски да се однесуваме и да работиме заедно како тим, и за децата, и за државата. Градоначалникот на Тиарце доби ветување дека во општината ќе се изгради нова спортска сала, бидејќи постои реална потреба од соодветно место за спортување. Имав за чест во моје име, во име на Советот на Општина Тиарце и на сите граѓани да информирам председателот со фактичката состојба и со кои проблеми се соочува. Особено денес е аргумент, бидејќи временските услови беа така што врнеше и дожд и се прашувавме заедно за една спортска сала, добив гаранција од председателот за една година во Општина Тиарце ќе се почнува да се гради спортска сала. Активностите во рамки на спортскиот бонтон продолжуваат и во други општини во земјава.